The clear message that comes out from this council meeting and discussion Јасната порака која произлезе од овој состанок на Советот за стабилизација и асоцијација е дека иднината на Северна Македонија и на нејзините граѓани е во Европската Унија, зашто само ако сме заедно ќе бидеме доволно силни за да се соочиме со предизвиците во овој тежок геополитички момент и опкружување. За таму да се стигне, вие треба да продолжите да се движите напред, и како земја и како општество. Тоа значи продолжување на усвојувањето и имплементирањето на реформите кои значат европски стандарди и носат конкретни економски и политички бенефити за граѓаните. Напредување подразбира и подобрување на односите со вашите соседи, а тоа пак подразбира создавање на услови за усвојување на уставните измени. Оваа година е клучна. По јулскиот договор, тоа е најдобриот договор што ќе го добиете и не е реалистично да се верува дека тој може повторно да се отвори за нови преговори. Врз таа основа се темели вашата иднина во Унијата. И сега е време сите политички партии да ја покажат својата одговорност. We need the national unity to bring membership. Ни треба национално единство за напредок кон членството. Ние од наша страна ќе работиме на забрзување на темпото на пристапување. Ние сме подготвени, но ни треба и Северна Македонија да преземе сличен чекор. За ова да се оствари, неопходно е владата и парламентот да ја забрзаат работата на реформите. To make a